Нарушените синџири на снабдување создадоа долги листи за најпопуларните возила, чии идни сопственици мора да ги чекаат и по повеќе од година. Со оваа нова реалност, која во догледно време нема да се промени, сите како да се помирија, но веста што пристигнува од Јапонија наново ги разбранува духовите. Имено Тојота, барајќи разбирање, ги извести сите оние кои сакаат да го нарачаат новиот Land Cruiser, дека на него ќе треба да чекаат и до 4 години. Големиот интерес за легендарниот теренец предизвика одложување на неговото лансирање на нови пазари, така што тој сега се нуди само во Јапонија, Русија, Австралија и на Блискиот Исток. Во Америка ќе се продава под знакот на Lexus, а Европа никој не ја ни споменува.